Почитувани гледачи, добро вечер. На првиот дел од емисијава и самиот почеток ќе го посветам на промоција на монографија за археологот Кирил Трајковски под наслов Епископијата на Брегалница и Моробиздон. Промоцијата на оваа книга, на која денеска говореше и Паско Кузман, која собра огромен број на новинари, на археолози, на луѓе од фелата, побуди голем интерес, се одржа во Археолошкиот музеј на Македонија. Би сакал да ја представам сега книгата, бидејќи јас одам со горна камера, па е малку импровизирано, се надавам дека ќе можете да видите, да пролистаме малку околу тоа и чисто да ја промовираме. Книгата е двојазично напишена, Кирил Трајковски, Епископијата на Брегалница и Моробиздон од 7 до 19 век. Ова е објавена од фондацијата Кирил Трајковски. Напишана е, принтана, содржината е богата, со слики, текстови, стручни анализи кои малку светлината е, бидејќи, ви реков дека и не сме баш, емисијата го нема тој формат со горна камера, па малку импровизираме, но бидејќи сметам дека се работи за еден значаен настан, еве го и предговорот на Паско Кузман, пак за кој се надавам дека можеби и работите ќе станат појасни. Ја морам да го свртам ова малку поблиску до мене, за да можам да го прочитам текстот. Овдека на сликата ги имаме Паско Кузман и Кирил Трајковски на слика заедно, кои работеле и соработувале. Вика, предговорот, ми треба фокус малце, се извинувам. Студијата Епископијата Брегалница и Моробиздон од 7 до 19 век од Кирил Спасиков Трајковски е негова дисертациона тема, иницирана од резултатите произлезени од реализацијата на проектот средновековен Моробиздон 1980-1999 година, чиј раководител беше тој, Спасиков, нашиот археолог со дискретен аристократски шарм. Во рамките на проектот се изведуваа системски археолошки истражувања на селото Моробис, Кочани, кои беа кауза ефисиенс, движечка причина за натамошната разработка на тезата која третира убикацијата на Брегалничката епископија и нејзината, според Спасиков, истозначна позиција на новооткривениот црковен комплекс во селото Моробис. Иако изгледа дека средишниот дел однапред е поставен, Брегалничката епископија, што значи дека истражувањата се дедуктивни, авторот на оваа студија целосно и сосема исправно го преименува индуктивниот метод за доаѓање до целта. Јазикот, како што гледате и во самиот предговор на Паско Кузман, еден од нашите најголеми живи археолози, кој денеска одржа реч на прерано починатиот Кирил Спасиков, чија фондација е формирана и човек кој со ова само покажува колку длабоко, значајно
и со научен пристап се истражуваат. Знаете, многумина сакаат да зборат за минатото, за археологијата, импровизираат со некакви си квази дедуктивни анализи кои едноставно не го држат не можат да издржат ни една декада, а камоли да останат за навек. Ова се работи, драги мои, ова се научни студии. Ова е, еве и Славица Бабамова има, Славица Трајковска Уейт, ова Кирил Вејт, ова е предговор од неговиот внук. Природно-географски одлики, орографија, хидрографија, клима и економија. Знаете, се ова што он го работел е, како да ви кажам, екзактна наука зацементирано, базирано на факти, на реални анализи, а не на некакви емоции, ведувања или некакви еготрипи кои често ги гледаме кај нас, и затоа промоции на вакви работи, на вакви книги, на вакви студии, на вакви научни истражувања во кои е вложено 10, 20 години се значени затоа што се вечен завет. Ова е фактографија, ова е наука, што и фотографии има книга. Во овој момент книгата ја добив непосредно пред да дојдам во емисија, ја не бев денеска на промоцијата. Историјатот на археолошките истражувања и така натаму. Значи, ова кој да го има во раце за 100.000 години, ова ќе биде валиден документ. Моите, твоите искажувања се е тоа ветер и магла. Работата е што дури и ние со емоции кога идеме или бараме емоции од некогаш, и тие ќе изгледат. И идните генерации, дали ќе бидат научници, дали ќе бидат наследници, наставно ќе можат да прифатат само вистина, научно, фактички, објаснета, студиозно. Ја дури не можам ни да ги појмовите на археологијата, затоа што се работи за една многу комплицирана, за една многу сложена, за една многу длабока наука, како што е археологијата, која бара не само знаење, туку бара нешто што, знаете, науката не ќе апстракции, но за апстракциите успева да ја согледа. Знаете, археолозите, Паско Кузман кога беше кај мене, на раката носеше 3 часовника. Многу разговаравме за тоа и ми беше интересно што јас сум површен, јас сум новинар, ја не можам да навлезам во тоа. Но можеш да почувствувам дека како што го разбрав, дека кога навлегува, кога работи на терен, кога ги гледа предметите, кога ги анализира, он не само што се обидува да разбере што држи во раце, се обидува да го разбере и времето, кога е направено, за што служело, како тоело тоа во времето и просторот им служело на луѓето и каде било. И до толку такви луѓе се внесуваат во она што го откриваат како наука, да не биде псевдонаука, туку да биде на факти, а часовниците, еден му е да го покажува времето едно, а предпоставам дека другите му се како време плови за да може ментално да навлезе во суштината. Ја малку импровизирам со овие мои искажувања. Интересот за ова научно дело, за оваа монографија беше толку голем и мислам дека деновиве јас дојдам до видео од презентацијата во археолошкиот музеј и ќе ве ја презентирам.
вака само едно убаво чувство на едно значајно дело со сериозни, длабоки наоди и анализи. Мислам дека е ова безценето за нас, за нашата историја, за нашето православие, за нашата култура, за нашата цивилизација. Ја додека зборев во оваа некоја импровизација да дадам некаков пиетет, јас се извинувам ако на моменти, а сигурно грешам, бидејќи сум само обичен импровизатор, стигнав до 80-90 страна, едва да сум до половина. Навистина, благодарност до Археолошкиот музеј на Македонија, кој ни овозможи оваа книга да имаме и да ја презентираме на гледачите. За сите информации што и понатаму не ме прашувајте мене. Имате археолошки музеј кој секој македонец треба да го посети. Отидете, видете, тоа е да зинеш, да се крстиш, да се чудиш, издив да изгубиш. А таму во нивната сувенирница може би се продава, може би не, или ќе добиете информации што и каде. Поздрав до моите дома. Еве ја чапјата. Ке разбере за што се работи. Океј, прекрасно. Благодарам режија и режијата ќе ја замолам да го одвои овој дел за ова парче, да го издвоиме како посебно како пиетет за Кирил Трајковски и за епископијата на Брегалница и Моробиздон. Океј, се враќаме назад во емисија. Имаме 300 работи, циркус е светов. Толку сум благодарен на Елон Маск и на Доналд Трамп. Навистина, кризата во светот и дадо една убава компонента и боја, иако има драматични работи кои се случуваат, но работи кои по мене будат надеж. Знаеш, дека еден свет туркан во анархија, туркан во негатива. Свет кој исчезнува. Ние сме цивилизација на исчезнување. Ние сме Рим кој паѓа, кој се распаѓа. Но начинот на кој они го прават, тоа е тоа. Што имам да кажам? Имам да кажам дека Доналд Трамп и Елон Маск се смирија и тоа на најможни христијански принципи. Како? Елон му се извини јавно на Доналд Трамп. Пазете, признание за грешка или извинување не само што те ослободува и ти олеснува, бидејќи не се работи за кривично дело, туку те подига, значи, замисли ја да имам 300 милиарди, да се извинам некому на земјава, Бог да чува и да брани. Такво арогантно копиле би бил. Сега многумина ќе речат, ама он тоа од интерес го прави ово, она, ваму и таму. Знаете што? Од интерес ќе потрошам уште некоја милиарда, па да не морам јавно никому да му се извинам, можам тоа и да го направам приватно. Значи, сметам дека некои човечки доблести и покрај целото лудило ги има. Многумина ќе прашат, ама добро, што го натера па да се закачи со Доналд Трамп? Работите на некој начин и беа оправдани, тоа што го кажа, бидејќи Елон Маск се бореше крваво против претераното задолжување на собствена на неговата земја, а Доналд Трамп го изневери со тоа што рече дека долгот ќе надминува уште повеќе и тоа предизвика гнев кај него. И сега, знаеш како
Кај нас во Македонија обично ќе начукаме раке, ќе отидеме на социјални мрежи и ќе се па те мајка, шајка, ваков, таков и така натаму. Или ќе се јавиме у јади бурек и да. Но братов не пие алкохол, мислам пие алкохол, ама не се пијанчи. Ама затоа дува трава, плава трава, заборава. Така што јасно ми изневери, така натаму. Но, добро, како помлад и така натаму, Елон си се извини. Ние можеме да си шпекулираме што било, како било, дали било од лукративни вакви такви. Брат, ти си се извинил. Ја прошка барам и од Господ. Ти бараш ама за да се спасиш. Да, зошто би барал? Од здраво почит. Еве го. Идеме да го видиме. I regret some of my... Чекај, надчовечански напори ми требат. Така. Да ви дадам малку фора да прочитате. I regret some of the posts about President real Donald Trump last week. They went too far. Значи, жалам за некои мои објави за председателот Доналд Трамп минатата недела, навистина претерав. Милиардер со 300 милиарди, ова е коленичење. Не, респект човече. Ништо не морал да направи. Ништо немаше да му фали. А Доналд Трамп, да не биде покус, и он во исти дух вели, it's okay, everyone make mistakes, but one who owns up to them is truly great. A hug or a kind gesture can fix almost anything. People might think I am the wrong, but I believe that even a friend messed up, you stand by them. That's what the real friendship is about. It's always better to talk to your friend privately rather than calling them out in front of everyone. Во рете, секој може да направи грешка, но оној кој се покајува е навистина голем. Една преградка или љубезност може да среди скоро се. Луѓето може би мислат дека грешам, но јас верувам дека кога пријателот ќе зезне работата, ќе направи, ти треба да останеш покрај него. Деме, кога и лоше спрема тебе. Тоа е вистинско пријателство. Најдобро е приватно да разговараш, одошто јавно да ги се конфронтирате и ова му е порака дека утре што и да не му се допаѓа, да му се обрати директно и така натаму. Така што многу емоции денеска. Јованка бркна у торбата, извади орден на човекот таму да му даеме, а уште на гроб не сме му отишли, ама живи и здрави се и едниот и другиот, така што нема што многу да се срдиме, освен нели да емоциите ги размениме, а емоциите најдобро ги одразуваат и нели длабоките емоции со песни, со Pink Floyd. Сакам да си овде, искам да те стискам, што би рекле браќа Бугари.
Ари Кушнир ремек дело направил. Тоа е човекот кој го креирал ова видео со вештачка интелигенција. Значи, не цртал, не снимал, туку за да направиш вака добро видео со вештачка интелигенција, потребно е да дадеш многу детални инструкции. Имено, режисер, нели, за да сними успешен филм, не само да имаш во глава, треба да му кажеш што сакаш од камерманот, што сакаш од монтажерот, што сакаш од актерот, што сакаш. Она што ме фасцинира и што ми го кажа еден режисер, вика, фасциниран сум од изразите на лицето на емоциите. Значи, севкупниот спот со изразите на емоции кои треба, нели, ова е спрдачина, ова е хумор, ова е зафрканција. Ама мене некако не се смеам, човече, ова го гледам, затоа што изразите на ликовите не се вештачки, многу се човечки. Вистинска глума, вештачката интелигенција. Должам ова, Макс, ти реков дома да не ти филозофирам, што ќе кажам у емисија, исто као да сме правеле муавет, пошто немаме време еден за друг. Имено, Баже ќе се сети, може би бледо, бидејќи го помодрувавме, не беше тоа негова работа, но мораше да работи у 103 со нас. Јас и Горан Трајковски започнавме еден проект на зависна листа, за која оној бижутеристот ми каже, нешто напишал као, ја не сум бил продуцент, јас сум бил само водител. Добре, знам, моите 70 албума кои сум ги купувал за да ги пуштам и сум ги анализирал, не биле продукција. Добре, ти си продукција. Арно викаше тихо, покојни Спировски. Бижутерија. Бижутерија. Нивото и класата на Тихомир Спировски и на Горан Путица никој не можеше да го достигне. Не се. Јас и Горан Трајковски на еден спонтан начин, и не знам како дојде, но предпоставувам дека е тоа пред се заради Горан. Горан, знаете, како најпопуларен музичар и најквалитетен, најден денеска е тоа, во раните 90-ти години, со успехот на Анастасија, он сите пари, све што дојде, ги вложи во да креира студио, да купува инструменти, а со тоа експериментираше. Он дури имаше купено и терамин. Оној кој знае, да не ви да објаснувам што е терамин. Купуваше стари мугови и најсовремени секвенцери, што предизвика кај некои млади, нови кои доаѓа, да се заинтересираат, да контактираат со него за таа опрема за одредени звукови. А јас, длабоко фасциниран од Брајан Ино и неговиот концепт и пристап кон музиката, и за мене најголемиот музиколог во историјата на човештвото, човек кој ја познава музиката, за кого можам 2 сата да мелам и да не престанам, ме фасцинираше во тоа време, кога излезе со анализа, ја не знам како доаѓатме до тие податоци, немаше ни интернет, ништо, дека работи со Sound Blaster AV64 како генератор на музика. Горан користеше Run Cubase на Atari, па Amiga, па PC и така натаму. Тоа е секвенцер, програма на која се уклучуваат преку MIDI синтесайзери, кој може да ги координира разните секвенции и фрази и дома сам да правиш музика. Тоа беше револуцијата. До тогаш, да направиш песна, ти требаше простор за вежбање, ти требаше инструмент, ти требаше луѓе кои ќе покрие бас, бубање, вокал и така натаму. Бидејќи ја го имам личното искуство, освен еден човек, за жал работев со тешки психопати. Многу тешко. И драго ми е што сум покажал огромна толеранција да ги издржам
шизофрениите и херовите. Освен Зоран Јанковиќ Бајо, кој беше прекрасен човек и личност, ама знаеш, баш заради тоа и иземен прерано, да не го остават меѓу лудаци, да биде изгорен. Тие деца се заинтересирани, а тој и почетокот кога веќе имавме не 386-ки, 486-ки. Тој е веќе почетокот на Windows 95. Годините 98 година веќе излегува вториот Windows. И во него музички програми, почнуваат секвенцери, почнуваат SoundForge. Луѓето, деца седи дома и му доаѓа идеја, прави некоја линија, прави ритам, и на неја надградува мал милион работи и прави собствена музика. Тоа што го правеа, никој не го е сапеше во Македонија. Македонската радиотелевизија со Димитров и со Масевски и така натаму, они 5 децении не можеа да излезат од нивната шлагер шема. Кокан Димушевски имаше колку толку малце еден одскок и малце визионерство, но другово беше заостанато. Зато и македонската популарна музика е секогаш на дното. Генерално не само на Балканите, сегде. Суетите на моќниците кои мислат дека се знаат и све друго гушат. Така да ние во 103 бевме добра платформа да ја презентираме нивната музика. Значи, зборам за Роботек, Мунем, Фантом, Spaceboy, мал M&M. Ќе ми треба доста време да се сетам. Има неколку фотографии се појавија со тие деца сме сликани во 103 и така натаму. Значи, толку беа охрабрени од тоа што имаа каде да ја презентираат нивната музика, бидејќи тоа беше веќе и се чувствуваше во светот создавање на се повеќе и повеќе електронска музика. И сега луѓето вика, вау, сега ја не морам да фрлам вреќа пари, значи ти да имаш еден состав, ти требаше минимум 10.000 евра. Марки. Појачало, бубњеви, гитара, бас гитара, микрофон, разглас. Простор за свирење. Па у тоа треба креативно. А вака имаш компјутер, сам си, никој не те гњави, немаш некоја лудача што добила или доцни, немаш некој психопат кој е умислен дека не знам све знае, и си работиш потполно слободно. Значи, тоа беше вистинска револуција. Зборам за Македонија, а се случуваше во цел свет. Излезе Aphex Twin, абе у несвет сме паѓале. Значи, буквално, човек кој со четката вака преминуваше преку Cubase за да ги прави оние а сепак слоевите и сложена музика која и ден денеска се смета за една уметност, за една алтернатива, за една абстракција, за еден оригинален музички пристап. И сите овие млади момци, повеќето од нив станаа музичари, како Новоградска, професионален музичар, он денеска работи филмска и театарска музика. Многумина станаа диџоки, бидејќи се спојуваа како во своите настапи, кои не беа само за идемо руке горе, 1, 2, 2, 1, 2, 2, него вистински уметнички перформанси, кај што диџокеот не само што пушта музика за играње, туку пушта музика за слушање. Тоа беше концепти. Future Sound of London од своето студио со ISDN врската, тоа беше најбрзата врска интернет во таа време, вршеа концерти, видео и аудио на други места. Ми се плачеше. Од радост, од среќа што го доживувам тоа време. Тоа беше за мене револуција, човече. И тоа време ја изроди на вистина многу силни, снажни
личности, музики, а оние музичари ги охрабри малку поинаку да влезат во целата работа. Да прават експерименти, да бидат похрабри и да не зависат од продуцентот на дискографската куќа. Не, ова нема да се продаде, ова треба да го правиш. Тоа е слобода да правиш што сакаш, а имаш платформа кој некој те почитува. Јас и Готра на во зависна листа. Нормално тие деца се вамте-тамте, повеќето не ме сакаат заради мојот политички ангажман, деки frankly my dear, I don't give a damn, секој си се затерува во својата зона. Им сметаше, мојата длабока религиозна сметаа дека тоа ја гуши креативноста. Викам, вам ви смета тоа, а паѓате у несвес Горан Трајковски, кој јас го гледам како духовен отец. Значи, Горан ви е човек кој не е у мантија само по случајност. Нормално дека ова не е точно моја изјава, но продуховеноста на Горан и искушенијата низ кој поминал, еден ден ми се чини дека и во житие ќе бидат ставени. Помогна, мене ми беше интересно, јас длабоко навлегува во тоа, бидејќи тоа беше музика која идеше во игри, идеше како филмска музика, идеше како диџеј сетови, идеше како илустрации, и денеска сета онаа музика генеративна која Брајан Ино толку сложено ја предскажуваше, е оформена токму од вакви храбри млади момци кај нас и во светот. „35-40 години подоцна. 30, така? Немаш хабар. Така. Какво ми е студиото? Топ. Уште ме буши, Нема милост. Значи, милост да се немало. Не се. Значи, ета толку децении потоа се случува втората револуција. А тоа е креирање, режирање на видеа. Имено, знаете, со мобилните телефони и прв тоа го промовираше Apple со iPhone-от. Да снимиш спот со мобилен телефон. Вау, како тоа? И веќе имаше примери каде музички бендови измонтирале добар музички спот и наместо камери Black Magic од 35.000 евра со олкави, објективи, телеобјективи, телескопи, микроскопи, со светла, да го фасцинира примитивецот. Имаш ти опрема, гледај опрема, ла, опрема. Доаѓа со мобилче. Во тоа време, негдека пред едно 15-20 години, се сеќавате на серијата Доктор Хаус? Знаете со што е снимена? Со Canon фотоапарат. Значи, почнеш да се прашуваш, YouTube го имаш, Rumble го имаш, Facebook го имаш, Twitter го имаш. Секде видеа идат, секој може да триира видео, кратки видеа, забавни видеа, зошто да не може повеќе? И сега тука е ограничувањето дека дури и кога снимаш со мобилен телефон, ти треба сцена, ти треба актер, ти треба светло, ти треба атмосфера, ти треба текст, ти треба нарација, ти треба глумење. И сето тоа е скапо. Една од најскапите работи е филмот. И тоа планирањето, еден филм се планира од 2 до 10 години. Филм по 2 години е на брзина праен, еве толку да ви кажам. Значи, филмовите што денеска ги гледате, се во подготовка 10 па и повеќе години. Зборам за успешни филмови. Велите многу. Еве ќе ви кажам дека автомобилите што денес ги возите, например, американски или европски, се дизајнирани пред 10 години. Замислете, ти дизајнерот е 10 години во иднина што ќе дојде. Бидејќи
ќе треба да се прават нови алати кои во масовното производство ќе треба тоа да го... И тоа е еден скап, слоевит, длабок процес на успех, падни, стани, премногу е скап и не може да си го дозволи секој. Во уметноста уште повеќе. Изнемување камера на ден или опрема за филм, па сигурно не е под, еве да речам, во најмизерни македонски услови, под 10.000 евра, комплетна екипа да имаш ти светло, бумстик и така натаму да ти снима. Плюс актерите платење, тоа е невозможно. И сега вештачкава интелигенција, како спотов, седнуваш, го плаќаш алатот, тоа е оној што креира видео, го користиш чат GPT, имаш готово сценарио, например. Најчесто режисерите си имаат свое сценарио и така натаму. Иако по мене, секогаш сум викал, секој режисер, што и да напише, обавезно ко сценарист да иде. Затоа што у даден момент, уште една перспектива е добро да ти каже, ова баш нема да функционира. Ова ќе функционира, ова акцентирај. Значи секогаш е добре дојде. Така што, замислете, ја имам визија за филм. Ама кој сум ја? Јанко. Не талентиран. Катастрофа. Ама имам некоја визија, сакам нешто да направам. Го снимам, го пишувам текстот. Ме бива за текстови, можам да напишам краток филм, не знам да развивам ликови и му викам ова. Еве што сакам да снимам. Сакам да снимам научно-фантастичен филм чија тема би било дека една супер цивилизација од највисоко ниво толку забегува со вештачка интелигенција, со декаденција, да веќе заборава базичните сокови што ги движат како цивилизација на креативноста во продукција на нови храбри видувања. И сега тоа е нешто бегло, да речеме. И треба да се развие како една цивилизација би ги изгубила оние мотиви после десетици или милиони години кои ги избегнале сите предизвици да бидат уништени, забораваат како се поправа компјутер, затоа што све оставиле, произвеле врвни работи, но произвеле работи кои би биле вечни, произвеле вештачка интелигенција, но по законите и теориите на универзумот не постои ништо вечно и се мора да се објавува, се троши и така натаму. Дури нашата, затоа и старееме. Зошто старееме? ДНК-та која ни се репродуцира прави се повеќе грешки. И затоа ваков ми е суратот, затоа више сум грдо дебело за никаде, не сум како што сум бил пред 20, 30, 40 години. И вие исто. Цивилизацијата, за да не изумре, да се спаси и се потребни умови кои би биле на едно високо, креативно, интелектуално, духовно и технолошко ниво, кои би можеле повторно да се реинтегрираат во нив, за да цивилизацијата продолжи. Они прават проценка дека за неколку милиони години нема да можат да се спасат и покрај сите напредни сознанија. И решаваат да посеат семе од својата раса на една планета каде ќе посетуваат во одредени историски моменти, каде ќе иницираат некои личности да ја насочат цивилизацијата и сега кои се тие личности. Карикирам. Клеопатра, Јованка Орлеанка, Адолф Хитлер, Доналд Трамп, Елон Маск, Алберт Ајнштајн, Леонардо да Винчи
и да дојде на едно технолошко ниво, креативно, корпоративно, не знам, едукативно и така натаму, да кога ќе дојдат на тоа ниво, што оваа цивилизација која го посеала тоа, а не им кажува, не им е откриено дека они се креација некоја насочена кон тоа, да ги реинтегрира, да направат контакт од трет вид, да ги вратат во, ова ми е идеја како тинејџер, 8 оделение, книгава. Мислев книга ќе напишам, ама не ме бива, така да не се занесува. Или може би брза бев, бидејќи пишување бара многу труд. И сега се ова што го зборам, значи, цивилизацијата доаѓа, не знам, човештво во 24-5 век, доаѓаат елиените, здраво, сега да се видиме. Ние сме вашите ментори. Добро? Аман заман ни требате. Па ние чекаме, вие, видиш, таква и таква ситуацијата. Да, напредни сме, но во тие циклуси на 500 милиони години е потребно ова е веќе трети, четврти циклус како го правиме вие на земјата и што ти ја знам, значи една епика на универзумот, која трае можеби милиарда години. Семе кое се расеува на свест и така натаму. Се не знам да развијам ликови, не знам да го напишам добро сценариово, но се ова 15-20 минути што ви го кажувам, го пишувам во текст, го пишувам, го допишувам, реопишувам, препопишувам и така натаму. И на крај, кога ќе дојдам до една, задоволен сум, имам 30 страни, целото сценарио му го давам на вештачката интелигенција и му викам, од сево ова, сакам да создадам филм кој во исто време би бил визуелно спектакуларен, вселенска опера во стилот на Дина, која би опфаќала периоди со стотици милиони години, која би развила историски ликови кои имале интервенција или комуникација со виша цивилизација, каде би се обмислило какво би било патувањето низ Вселената, каде би била нивната цивилизација, зошто ја откриваме, зошто не ја откриваме, мистики, како, например, еве сега нешто најслично мене ми е, на ова што го зборам, од пред 40 години. Ми е на Netflix серијата Теоријата на 3 тела. Серијата. Фантастична серија, уживам во неа. Така што не можам да ја снимам, не можам да ги имам актерите и викам, главниот актер сакам да биде женски лик, да биде бела раса, главниот машки лик биде азијат, генијалец, нерд, ваков таков, да имам еден мудрец, црнец, вака така, или што ти ја знам, и така би правел интернационална екипа. Сакам да ми трае овој краток филм да биде 20 минути, да биде јасна нарација, без нарација, туку визуелно да го објаснува филмот и преку диалозите да може да се разбере. И сето тоа ќе го изгенерира. И мене наместо... Добар си? Да не сакаш на кебапи да те носа. Да не си гладен. Да завршувам? Тере. Замислете сега, наместо да бркам политички врски, да идам у тој филмски фонд, да идам у Министерство за култура, па некој шалабајзер да ми каже, ова не чини, ова чини, ова... Земам сам да си го испроduciram, да, најверојатно ќе ме кошта неколку илјади евра.
па не знам колку коштаат, колку чинат ваквите да ги изнемиш програми кој ќе ти го изрендерира. И не само што ќе ти го изрендерира, ќе го изгледаш и ќе речеш имаш грешка, прстите се преклопуваат, например. Најчесто е во некои ситни детали каде што ќе побегне надвор од физиката, изразите на актерството. Значи, треба и да си добар режисер да биде уверливо или да имаш некој соработник или што ти ја знам, но еве сам сакаш све. И он ќе ти изработи филм од 20 минути, кој ќе делува реалистично, кој сцените на интеракција помеѓу ликовите ќе бидат непрепознатливи, иако во моментов тоа може и да се разликува, но за 10-15 години ние ќе ја гледаме повторно оживеана Мерилин Монро заедно со Клер Гебел во една нова верзија однесена од виорот, втор дел. Не знам што да кажам. Јас сигурно би направил Матрикс нов дел, ама не како онаа одвратност и огавност што беше Resurrection, туку нешто од тој универзум многу поквалитетно, многу попродуховено, нешто во стилот, ќе му напишам, изрежирај го во стилот на Тарковски, на Сталкер и Соларис, Андрей Рублјов, со диалози како на Стенли Кюбрик, со кинематографија како Денис Вилнев, со акциони сцени како на Кристофер Нолан. И од сето тоа еден амалгам да создадам. И ќе ми го создаде, ќе го гледам, ова ми се свиѓа, ова не ми се свиѓа. Ќе му давам што ми сугерираш ти, што мислиш и текстот може да ми го коригира. Значи, можеш да правиш муавет. Например, можем да му речам сега, напиши ми една колумна за мојот колега Баже. Кажи ми нешто за Баже. Баже е многу убав, згоден дечко, вози мотор од 2000 кубика Харли Девисон, работи со техника, технологија, со дронови, жени вриштат по него, ама он не ферма жива сила, пари не го интересираат, само слобода, ветар, ово, она, и ќе ми напише едно 180 реда, ќе му речам, ај малце посериозно, ај малце додај вака, оде, како, ја мислам најдобро е вака како ми го опиша него да го направиме малце така, ќе го нацрташ ли, ќе го нацртам, стај му елементи, обавезно мајца металика има ланци, знаеш онака, знаеш она Freedom Driver, Easy Rider и така натаму. Така што sky is the limit. Јас само треба да бидам многу речит и многу детален во инструкциите што сакам. А може би да бидам штор. Ај напиши нешто, ја ќе ми напише нешто. Можам да напишам, да му речам, ја се сеќам, јас сум првиот уживо што, например, побарав од чат GPT да напише поезија за мојата сакана Лидија. И он ја напише од ништо не му дадам. Сега можам да му дадам, да му го раскажам животот наш заеднички, искушенијата на неубави и убави работи и од тоа да направи поема, сонет, лорка. Така што така ја доживувам слободата со вештачката интелигенција, она што она го прави во моментот и што може да го направи. Голема е оваа игранка и големи работи допрва ќе се случуваат, драги мои, затоа што едноставно нема бегање. Тоа, дека вештачката интелигенција ќе се свестела, терминатор приказни дрн-дрн, невозможно е. Зошто? Од проста причина. Затоа што оваа свест што ја имаме е од Бога дадено. Ако беше така, ќе се свестеа мајмуни, делфини. Делфините имаат поголем мозок од нас, но немаат таа благодет на душа. Личност, интелект е една работа и е празно. Но личност и интелект со душа, тоа е испреплетено квантен entanglement.
Тоа е тоа што не прави уникатни во цел универзум. Да видиме стримо човека. 11 лајка! Браво, браво! Чекај сега да ги испоздравиме. Д. Вечер Јанко, како сме оваа вечер, се надавам добро сме, поздрав до емисијата. И емисијата го поздравува Панче Цикарски. Доктор Жарко Чубриновски, Трамп рекол, убаво од него што го кажа тоа. Само што тоа не е профилот на Трамп, е профилот на Трамп, драг мој пријателе. Проверено на X, но окей е тоа. Добро. Дали имам уште нешто од вештачка интелигенција? Ау, имам. Имам, дечки, боли глава. Боли глава. Имено, за што се работи? Вештачка интелигенција, често гледаме ова како со Елон Маск, под четандра, бандара, убаво. Но погледнете го сега, ова што ќе ви го пуштам. Само да ga наđem. Нема njega. Sve е исто, само njega нема. И го нема, Зошто не го... Абе, не ме засмеува. Еве го. Линкот. Не сум го објавил. Пушти ова. Познатиот доктор Александар Петличковски алармира. Секој што е... Познатиот доктор... Денеска најголема драма во Македонија е ова видео. Шокантни детали од ненадејни смртни случаи. Секој што ја примил вакцината против COVID-19 е буквално жив мртовец, вели А. Петличковски. Илјадници луѓе веќе починаа од ненадеен инфаркт. Слушајте вам. Познатиот доктор Александар Петличковски алармира. Секој што ја примил вакцината против COVID е изложен на смртоносна опасност. Лекари од целиот свет почнуваат да откриваат застрашувачката вистина за несаканите ефекти, што досега беа вешто прикривани. Особено ранливи се постарите луѓе. Слушнете што вели самиот доктор. Неговите зборови ќе ве потресат. Во текот на агресивниот бран на присилна вакцинација, поттикнат од масивна пропаганда и намерно прикривање на фактите, во почетокот на 2022 година, во Македонија интервалот помеѓу дозите беше скратен од 5 на само 3 месеци. Министерството за здравство тврдеше дека тоа ќе спаси повеќе животи, но вистината беше поинаква. Започна вистинска катастрофа. Уште тогаш добивав алармантни информации за страшните последици од тона такапа вакцина, кои досега беа премолчувани. Еден од најшокантните примери е судскиот патолог Елена Стојковска. Во интервју открива застрашувачка вистина. Од 2021 година наваму, во телата на починатите, главно вакцинирани, почнала да наоѓа чудни гумасти згустоци. Личеле на долги бели црви извртени во вените. Сето тоа го документирала со фотографии кои требаше да го обиколат светот, но беа внимателно цензурирани. Речиси сите тела со овие формации починале од инфаркти, мозочни удари или ненадејна срцева смрт. При отворање на телата од артериите и вените излегувале еластични, цврсти влакна. Од надвор црвени, а внатрешно бели и тврде како пластика. Тоа не се обични тромби, тоа е нешто што не сме го виделе досега. Докторката нагласува, нормалните тромби се распаѓаат при допир. Овие не се кршат, не се гмечат, не се кинат. Набргу почнала да добива потврди од колеги низ целиот свет и тие наидувале на слични наоди. И најстрашното, фреквенцијата на овие случаи пораснала од 50% на шокантни 80%. Да, има уште 2 минути видео, но бидејќи еве и колегава се збуни, јас се извинувам поради тоа, делува многу вознемирувачко. Ова што ви го пуштам, еве, средем и не правам голема драма, да не се вознемири. Е вештачка интелигенција. Некој, шалабајзер како мене, седнал со добри инструкции, да. Гледајте како, значи, текстот, ликовите,
све е измислено, имињата, целата приказна е генерирана со вештачка интелигенција. Значи, пазете во иднина што ќе ви доаѓа како информација. Прво, отфрлете ја пред да ја прифатите. А да го догледаме ова. Наше ремек дело. Елена Стојковска е убедена. Поврзаноста со вакцинацијата е очигледна. Таа е една од ретките што се осмелила да проговори. Останатите молчат, се плашат или пак земаат пари за своето молчење. Но ова не е изолиран случај. Веќе 4-та година поред, Елена Стојковска продолжува да ги регистрира овие фиброзни формации. И ниту еден медиум не зборува за тоа. Ниеден. Ова глобално молчење е злосторство против човештвото. На луѓето им беше сервирана лага, а во реалноста милиони се жртви на монструозен експеримент што носи огромни профити за фармацевтската индустрија. Се обраќам до сите граѓани на Македонија и пошироко, разбудете се пред да биде предоцна, ако не сакате да починете од ненадеен молскавичен тромб предизвикан од овој укол на спасението, Исчистете ги вашите крвни садови. Тоа е од животно значење. Доволно е да го правите еднаш годишно и ќе се заштитите од фатални последици. Од првите алармантни случаи во 2021 година развивме уникатен препарат базиран на формула што целосно ги раствара сите типови тромби по само еден третман. Тој навлегува во крвните садови, ги обновува однатре, ги прави подсврсти, почисти и поеластични. Еден третман и трајно ќе го намалите ризикот од мозочен удар, инфаркт, висок притисок, проширени вени и други компликации поврзани со вакцинацијата. Денес рушиме рекорди. Над 100.000 луѓе во Македонија ни се заблагодариле што им го спасивме животот. Подарете им ја оваа шанса на вашите родители, пријатели, најблиски. Овој препарат не е само заштита, тоа е вистинско спасение. Ако го гледате ова видео на Facebook, кликнете "Дознај повеќе". Тоа може да биде најважниот клик во вашиот живот. Препаратот е безбеден, моќен и достапен за секој. Не ви наметнувам ништо, ви давам шанса. Дали ќе ја искористите, одлучете сами. Но знајте, јас лично ги исчистив своите крвни садови и денес се чувствувам како да имам 30 години. И вие можете, само не чекајте да биде предоцна. Знаеш ли што е трагедијата? Значи, генијалноста е дека видеово е перфектно направено. Ова ништо не е снимено со камера. Ова е генерирано со вештачка интелигенција. И овој ликов, шармантниот, ми личи на братучет ми. Јовица, извини. И водителкава. Водителкава. Не, пушти го гласот да се слуша. Кој што ја примил вакцината против ковид е изложен на смртоносна опасност. Значи и говорот, и изразите, липсингот, текстот, перфектно се направен. Не ви личи туѓо, ви личи на некоја слична што сте ја виделе, слушнале. А позади, гледате, клубот Пулс. Значи, Македонија е све ово. Па дури, не знам, обдукција на телата и така натаму. Трагедијата е дека повеќето од луѓето не слушаат, не дослушуваат. Поверувале и побарале да го купат овој производ, па уште имаше реакции по социјални мрежи до кога ќе трпиме, дај да се буниме и што ти ја знам. Дечки, работа е врвка, ама не од вакцини, од глуп народ кој дозволува да биде манипулиран. Јас се извинувам што народот го нарекувам глуп, ама немам како да ве опишам поинаку. Човече, ве манипулираат како сака. А тек сега, кога ние се зафркаваме со вештачка интелигенција, замислете кога негде во Пентагон, негде во Кремљ, негде во Пекинг се подготвуваат такви совршени кои ќе ве убедат во некакви си сообштенија или некакви си драми. Океј.
Каква е клучната реченица од Usual Suspect? The greatest trick the devil ever pulled is to convince the world that he doesn't exist. Најголемиот трик на ѓаволот е тој што го убеди светот дека не постои. Памет во глава. Што е памет во глава? Уопште не ви се припотресува. Ќе страдате. Затоа што не научивте како се проверува, што се проверува. И пазете, ова видео не го ставив кај мене, оти, нели, мене факт чекерите. Но ми викаат, јас сум делал лажни. Извини, шо беше звукот? Од компјутерот иде нешто? Јако да? Што иде, да видиме? Немам звук. Имаш звук? Па добро. Фино што немаш. И да немаш. И ке немаш. И нема за тоа. Не повторувај, не се закачај затоа што гледај што имам во раце. Ми е гајле, можам да ти исечам. Туџарова ми е другарка, има да те закрпи, нов да бидеш. Океј. Ова не е вештачка интелигенција, ама е интересен колаш од неколку изрази собрани од настапи на Елон Маск и Доналд Трамп и ја искрено верувам дека повеќе има писмен од неписмен народ кој знае барем базичен англиски, да не морам да го преведувам, затоа што во англиски е навистина совршено направено. Да чекаме на човечански, еве ги. Close up your eyes, bro. Okay, bro. What you see, bro? Nothing, bro. That's my world without you, bro. Bro. Човече, да се расплачеш, еј. Не, штама урежи. Обично зборат, муабет, бришат солзи. Ајде, дај ми у студио. Ајде, смири се. Сакаш пауза да направиме? Ако те пукнаа многу емоции, што е разбирливо. Не. Добро. Тешка работа. Поздрав, господине Јако. Еве една за смеење. Шо бе за смеење? Генерички фрази користат, а исто така прават јазични грешки, лесно ги препознава. Да, ти сега. Повеќето не, ама најчесто ќе бидат се подобри и посовршени и за некоја година ќе не прелажуваат. А особено ако си олабавен. Ајде да видиме што е смешкава овдека. Нема превод? Нема. Или е јаранџел бурек со сиром. Ама ако е на српски не ми се пушта у емисија. Сепак идам на телевизија, камо да го чујам? Sad za vikend. Ko su ovdje ljudi osjetljivi na te stvari. Ušli u... Сори, дечке. Значи, она што нема македонски титул, ја разбирам и српски, и хрватски, и француски, и англиски и така натаму, стварно треба титул. Мислам, знаеш како, вулгарно е спрема македонскиот јазик, вулгарно е спрема закон, ние сме задолжени да имаме. Јас знам дека повеќето ќе разберат, или ќе треба ја да го преведам, што ќе биде уште полошо. Но фала ти, го знам ова, многу е смешно. Поздрав, Виктор Јефтимов. Би сакал, нели, многу вакви работи да можам да пуштам во емисија, оти тоа ја прави поинтересна. Па тука сме негдека, завршуваме ли? Види, и треба да завршиме затоа што Македонија умира. Како умира? Па, знаете како? Младите веќе станаа стари, старите немаат намера да се женат, мажат, живеат у 46 квадрата, доста му е едно куче или маче, деца да ти раѓа,
Ја да давам свои пари кои едва ги заработувам за пелени, наместо да си шетам у Дубај, у Париз, у Рим? Не. Значи, 1994 година наталитетот бил 31.421 број живородени деца во Македонија. Опаѓа овој број до негде 2006 година. Тогаш ВМРО почнува една кампања Трето дете, делува малце мотивирачки и се искачува повторно на 24.000 некаде во 2009-10 година. Но ова е веќе годината на онаа голема економска криза што го закати светот и од тогаш натаму почнува пад. Се обидуваше повторно со некакви ВМРО тоа да го задржи, го искачи негде, до 2016 година се одржуваше на едно ниво 23-24. Од 2016, како дојде новата власт, наталитетот до ден денеска е во опаѓање. Од 21.000 на 16.000 новородени деца. Ова е веќе за црвената линија. Оние што мислат дека едно или две деца е доволно, тоа не е ни проста репродукција. Проста репродукција се 3 деца. И тоа со ризик дека сите 3 ќе бидат живи и здрави и дека сите 3 ќе имаат свои 3 деца. Како што знаеме, нашите бабовци, дедовци имале по 6-7 деца, нашите мајковци, татковци, бидејќи беа модерни комунисти, по 2 деца, и ние бумерите кои создадовме нова генерација, по 2 деца, 1-2 деца, деца наши викава, не, чекај бе, јас сакам да идам у Јапан, сакам Дубај, сакам живот да видам. У смисла да ме како се ожениш нема веќе живот. Така. Добро, окей, се е по изборот. Но наталитетот е висок кај муслиманите, наталитетот е висок. Еве ќе ви кажам, тоа е многу интересно. Колку е побогато едно општество, колку им се подобри условите за живот, толку е понизок наталитетот. Да ви кажам дека во Палестина, каде што гинат денеска секој дневно, купишта деца, и Грета Тунберг се обидува да им помогне и однесе помош, има поголем наталитет од што Македонија, која ги има сите услови. Но кај нас ке речат, ама нема услови, ама нема ова, нема он. Па нема. Ја продал куќата од натрешноста за да купи стан во центарот 46 квадрата и во 4. И кај албанците истиот проблем. Нели, порано стално сега веќе никој не збори за наталитетот кај албанците. Во руралните средини да, го има. Но знаете како, еманципацијата кај албанската жена вика, чекај бе, ова каурки бе, видија како е дотерана, па вози кола, па работи у агенција, па сакам и јас така. Ја тебе 6 деца да ти раѓам, седи бе тука, купи ми црвено BMW, ич да не те чујам. Сакам стан у Даймонд. Еј, денес бев у Даймонд. Не извадив сликата. Чекај да ги извадам сликите. Имало некоје срање. О, како се смеам. Ама зашо не го спремив? Демнит. Појма нема. Појма нема. Појма немам, појма немам. Појма, појма, појма не. Ми ги нема сликите. Ја изгледа не сум ни снимил. И да знаеш. Леле, каков шалабајзер сум станал, брат. Еве. Добре. Чути. Пу, с краја да е. Чекај на кој профил да ја испратам. Не, у My Notes. Имам тука My Notes?
Немам тука мајнот. Добро. Добро бе. Така ми викаше керка ми кој ќе издосада. Добро бе. Дај. Гледам затворени оние премините прв, втор блок. Викам, што е колава? Кога гледам Еко Тим. Чека, има уште една фотографија. Врска немаш. Те мисля дека нешто се разбираш. Катастрофа. Дај бе? Ало бе? Еве. Собирање индустријски отпад, чистење канализации, хемиски чистења, индустријски чистење, какви хемиски, сам што може да биде. Али гледа цистернава, значи, оваа културна раја, најверојатно, фрлајки бинди, влажни марамици, ја има затната канализацијата во Дајмонд. Човече, бе, која катастрофа е. 2000, ќе купи стан од 2000 евра квадрат. Колку е сега? 3000 стана. Ако Еко Тим, види го мајсторов. Што преш? Па еве расчистуваме со нашиот минули рад. Како да ви кажам. Верувам дека е успешна акцијата, а ова само покажува дека без оглед на високиот стандард и квалитет и живеачка во најскапите и најмодерни услови, навиките да се фрлаат бинди, дунди, крпи, 300 глупости во канализација останува непроменета во менталитетот на скопјани, стари, нови, дојдени или ојдени. Дечка, пакој доста беше за денеска, за тие пари, па и превише. Утре ќе продолжиме. Океј, драги мои пријатели и пријателки, благодарам за вашето внимание. Тоа беше се за вечерва. И на крајот уште еднаш вештачката интелигенција со сакам да си овде или искам да те стискам. Може? Како не може? Нема вајда да пуштаме пак ова... Не бе, ај нешто позитивно. Дали знаеш дека во Јапонија... Чекај. Добро бе аудио, небитно е аудиово, треба да се види. Во Јапонија има надпревар во тепачка со перници. Знаеш, ке нив е традиција да се преспива и кога се преспиваш има тепање со перници. Ја сакам ваков шампионат во Македонија, ја искрено ви кажам. This looks like a sleepover, but it's actually a national tournament. In Japan, they've turned pillow fights into a competitive sport called makuranage, or pillow throwing. The rules are simple. Each team has 5 players, including a teacher, who must be protected at all costs. If they get hit, you lose the round. Players can throw pillows, block, or hide behind futons. It's a weird mix of dodgeball, strategy, and tradition. And somehow, it works. It's proof that even the silliest traditions can become something people train and compete for. Нинджи бе? Много добро. Ептен. Мислам дека ми е. Значи, се работи за турнир во борба со перници во Јапонија, се вика Макуранаге или јапонскиот турнир кој еволуираше од разиграна традиција во надпреварувачки спорт. Потекнувајќи од овој уникатен настан, започна како забава на училишните екскурзии, каде учениците едни со други традиционални, како ги викаат, каде што учениците фрлаа перници едни на други во традиционални рјокани или јапонски гостилници. Со текот на времето тој доби структура и прерасна во национален шампионски настан. Тимови од 5 мина се соочуваат со татами подлоги, што е еден член назначен како наставник кој мора да биде заштитен по секоја цена. Ако наставникот биде ударен, рудата завршува.
И така натаму, и така натаму. Туристи идат во Јапонија само да го гледаат това. Па можеме и ние некој национален спорт, да, например, у крчма кој поише ракија ќе испие. Ама не, тоа ќе испоцркаат, бе, тоа кој ја поише ќе... Не, може, знаеш како, бокс меч со по 5 раки. Како се вика она Ultimate Fight кога се тепаат без ракавици? Тоа е. Ultimate Fight, ама со по 10 раки. Спонзор ќе биде тој што произведува ракијата. Ќе се начукаат. Не, она почнуваат трезни и после секоја рунда по една ракиичка. Оп. Бре, и на крај она гушнати плачат. How I wish you were here. We just two lost souls swimming in a fish bowl, year after year, running over the same old ground. What have we found? Same old fears. Wish you were here. Running over the same old ground.